Евангелието според Матеј ја пренесува радосната вест за Господ Исус, ветениот Спасител, во кого Бог го исполни она што го беше ветил уште во старозаветно време. Оваа радосна вест не е само за Евреите, меѓу кои Исус се родил и делувал, туку и за сите народи од целиот свет. Евангелието според Матеј е внимателно составено. Тоа почнува со Исусовото родословие. Потоа го опишува неговото раѓање, крштевање и искушение, и понатаму неговите проповеди и исцелувања во Галилејската област. Во продолжение запишани се дејствијата во Ерусалим, особено оние што се одиграле во текот на последната седмица пред Христовото распнување и воскресение. Ова Евангелие го прикажува Господ Исус како голем учител, кој со авторитет го толкува Божјиот закон и поучува за Божјото царство. Неговите поуки опфатени со ова Евангелие можат да се поделат на пет теми. А. Проповедта на гората, од 5-та до 7-та глава, која ги содржи правата, должностите и карактеристиките на жителите на Божјото царство. Б. Упатства до 12-те апостоли и задолженија за нивната мисија, глава 10-та. В. Споредби, параболи за Божјото царство, глава 13-та. Г. Поуки за следбениците, глава 18-та. Д. Поуки за крајот на светот и за небесното царство, од 24-та до 25-та глава.